Почитувани, СДС и Таравари вршат вистински масакар во македонското здравство, а од здравствените установи прават семејни фирми на неколку фамилии блиски до власта. СДС и Таравари ги ставаат здравствените установи под контрола на сопствениците на веледрогерии и белата мафија од времето на претходните владеења на СДС. По назначувањето на митаџиите од типот на Нетковски, Барбов и Докиќ за директори на скопските клиники, СДС се одолжува и кон белата мафија, именувајќи ги Елена и Христијан Костови и Ирина Пановска за директори на едни од најголемите здравствени установи во државата. Кога граѓаните помислија дека виделе сѐ од СДС, СДС е тука да ги демантира. СДС и Таравари ја именуваа Софија Пејкова, снаа за син на сопственикот на веледрогеријата Адрија Мед, Коле Пејков, за директор на Клиниката за пластична и реконструктивна хирургија. СДС и Таравари го ставаат здравството под капата на белата мафија, кои се испреплетени во пријателски врски со врвот на СДС. Таравари со своето именување за директори на лица, осудени криминалци, фатени митаџии и членови на најтесното семејство на сопственици на веледрогерии, и порачува на јавноста дека не сака професионализација на здравството, туку преклопување на здравството со кадри блиски до власта, сврзани во фамилиарни бизнис шеми со врвот на СДС. Поставување на лица за директори во здравствени установи кои се во роднински врски со сопственици на веледрогерии се потенцијален ризик за корупција и создавање на нелојална конкуренција на пазарот помеѓу веледрогериите, со што се фрла сомнеж дека една фирма секогаш би била во поповолна ситуација во однос на другите на повиците за јавни набавки во здравството. Заради ваквата неодговорност и неспособност, СДС ќе се соочи со политичка одговорност на следните локални избори и ќе биде делегитимирана од страна на граѓаните на Република Македонија. Благодарам.